По последните поплави во Горно Маалово и Јосифово, градоначалникот на општина Валандово, Перо Костадинов, вети решавање на долгогодишниот проблем во ова населено место. При секој пороен дожд, жителите од горниот дел од ова населено место буквално се одсечени од селото и единствено само со трактори можат да слегнат доле во селото. Градоначалникот Костадинов изјави дека минатата година општината го завршила проектот за каналот во Горно Маало Јосифово, што до овој момент претставува најголем проект кој го изработила општината, чија сума надминува инвестиција од 1 милион евра. Изминатата година, значи 2018, ние обезбедивме техничка документација за Горна Мала Јосифово, кој што исто така причинува проблеми и кај локалното население, и кај земјоделците, а и кај корисниците на регионалниот пат, на истиот регионален пат, така да тоа ќе го работиме оваа година, ние како општина. Во однос на Калкова река, Костадинов рече дека од минатата година започната е соработката со јавното претпријатие на државни патишта и заеднички е побаран од Градежен факултет од Скопје да изработи технички проект за трајно решавање на овој проблем. Кога беа последните врнежи од дожд, имавме прекин некаде од половина ден, реагираа екипите и на јавното комунално претпријатие и на јавното претпријатие Македонија пат, се оспособи сообраќајот во најбрз можен рок кога што беше тоа возможно, но додека системски не го решиме тој проблем, ние ќе стравуваме едноставно при секој поголеми врнежи од дожд. Жителите од Горно Маало од Јосифово, иако делумно е повлечена водата од улиците, се соочуваат со огромното количество на кал. Додека пак патот Валандово Јосифово во моментов е прооден, се до наредниот пороен дожд или додека не биде готов техничкиот проект.